19-тиот век историјата ќе го запамети по романтизмот, индустриската револуција, националните и социјалните движења, како и по почетокот на распадот на едно големо царство, Отоманската империја. Еден по еден пропаѓаат сите обиди на султаните Махмуд Втори, Абдул Меджид, Абдул Азиз и Абдул Хамид за политичко и војно реформирање на империјата и за нејзина трансформација во модерна европска држава. Уморниот старец од Босфорот, како што Европа со потсмев ја нарекува силата од која што некогаш се плашеше, полека започнува да се распаѓа. Еден по еден, балканските народи се креваат на оружје, барајќи слобода и независност од царската порта. Прво Србите, потоа Грците, па Бугарите. Западните граници на Османлиите сѐ повеќе се стеснуваат и тие се решени по секоја цена да ги задржат своите последни европски бастиони: Тракија, Албанија, Косово и Македонија. Македонија во тие развојни околности од централна провинција на Балканскиот полуостров постепено станува периферна. Со тоа условите, политичките, општествените услови за развој на некакво национално ослободително движење на македонскиот народ биле сѐ поповолни, бидејќи, како што знаеме, колку што е една провинција попериферна, погранична, толку полесно е таа да се создадат услови за нејзино ослободување. Во такви околности, со добивањето на независност или добивање на вазални односи на едни од овие три држави, како што биле Бугарија, Србија и Грција, Македонија постепено, со смалувањето на територијата на Османлиската империја, Македонија станувала централна периферна провинција, а со тоа условите за, како што кажав, за развој на национално ослободителното движење на македонскиот народ биле сѐ поповолни и со тоа започнале процесите на создавањето на македонското револуционерно движење. The population in Macedonia was multi-ethnic and multi-religious, and the Greeks were an absolute minority. And they were based mainly on the southern part of today's Greek Macedonia, meaning some enclaves in today's Katerini region, Pieria, Olymp region, Grevena and Kozani, and a few, very few villages with Greek-speaking population that were not really declaring themselves as Greeks, but mainly as Vlachs, that were in Florina, Lerin, up to Bitola region, up to Kruševo, actually. Македонците во територијата на сегашна Грција, всушност и во цела Македонија, беа мнозинство, апсолутно мнозинство. Сега, традиционално сите пописи кои се постојат од тоа време не се адекватни и не се доверливи, бидејќи секоја од страните на Балканот си правела пописи како што си сака. Меѓутоа, главниот поделба беше на рисјани и муслимани. Исто интересно да се спомне дека и према странските информации и докази кои постојат во тоа време, се кажува дека Грците живеат само во најјужните делови на географска Македонија и по брегот. Сето друго е македонско. Крајот на 19-тиот век е период кога македонците ги започнуваат процесите за своја еманципација и за национално изградување. Зачестените барања на македонскиот народ за добивање национални права и слободи доведува до актуелизирање на македонското прашање. Од друга страна, големодржавните претензии на новите балкански држави, Грција, Србија и Бугарија, ги претставуваат македонците како дел од своето национално ткиво, а Македонија како своја историска територија. Ваквата политика не ги избирала средствата и методите за постигнување на целта. Во 1844 година се зачнуваат контурите на надворешната политика на новосоздадената грчка држава, зацртани под името Мегали идеја. Овој план, осмислен од страна на премиерот Јоанис Колетис и грчкиот крал Отон, претставува националистички концепт чија цел е обновување на Византија како држава на грчкиот народ, со Цариград како нејзина престолнина и центар на елинизмот. Се предвидувало ваквата држава да се протега на два континенти и на пет мориња. Според максималната програма, која траела се до големата источна криза од 1875 до 1881 година, се предвидувало во границите на Голема Грција да влезе целата географска Македонија. Кога во 1863 година данскиот принц Вилхелм Георг ќе го наследи крал Отон и ќе се круниса како Георгиос Први, титулата што ќе му ја даде грчкото собрание нема да биде крал на Грција, како што го нарекуваа неговиот претходник, туку крал на Грците. Оваа мала, навидум незабележлива игра на зборови, во себе крие сериозна политичка програма, дека Георгиос е крал на сите Грци, без оглед дали живеат како мнозински народ на територијата на Грчкото кралство или пак како малцинство во Мала Азија, Тракија и во Македонија. По 1880 година, официјална Атина претензиите на териториите од Северна Македонија ги смета за неиздржани, а македонците од тие области ги прогласува за Бугари, односно Срби. Експанзионистичката програма, која од тој миг одредени грчки фактори ја сметале за пореална, предвидувала северната граница на идната држава да започне од Драч на запад, преку Охрид и Битола до Серес на исток, завршувајќи до Егејско море. Најголем дел од македонското население, што се нашло на териториите на вака проектираната грчка држава, било прогласено за грчко. За да бидат оправдани овие претензии, напомош биле повикани историските права на модерната грчка држава, која според толкувањето на Атинскиот универзитет и на целиот образовен систем, е наследничка на античка Грција, вклучувајќи ја тука и античка Македонија и на средновековна Византија. Покрај државните институции, најактивен промотор на оваа идеја е Цариградската патријаршија, која го промовира така наречениот елинизам во Македонија. There was a division between the Slavic, the Macedonian populations in Macedonia. Some of them remained loyal to the Patriarchate in Constantinople, in Istanbul. Some of them joined the Bulgarian Exarchate. So, based on this, the Greek state started slowly to claim the Macedonian-speaking people that were still loyal to Istanbul, to the Patriarchate, to claim them as Greeks. So the whole movement, the so-called movement for the liberation of Macedonia, started based on the idea that these people that were Macedonian-speaking but belonging to the Patriarchate were Greeks. So we as Greeks should try and liberate them. Започна да се говори дека таа голема идеја треба да доведе до обединување на грчките земји. Е, сега кога се говори грчки земји, се поставило прашањето кои се тие грчки земји. Македонија не ја барале на почетокот од нивните активности, дури и Каподистријас кога ќе го прашаат, пардон, кога го прашале до каде според вас би требало да се протегаат границите на Грција, тој го побарал само Халкидик, Солун и регионот околу Негош доле. Со објаснување дека во средниот век, кога словените дошле и другите народи од север, Тесалија останала грчка, но Македонија била загубена. Дури и интелектуалците на почетокот од создавањето на грчката држава не посветувале големо внимание на Македонија. На пример, Колиополос, еден голем грчки историчар, денешен грчки историчар, има сам напишано дека во тоа време преовладувачко мислење помеѓу грчките интелектуалци кои биле под влијание на Запад било дека Македонија треба да остане надвор од Грција. Има и други западни историчари кои тоа истото го кажуваат. Но со тек на време, како што државата ќе се развива, како што ќе се развива национализмот, ќе почне да се говори дека Македонија е грчка земја, без да се знае до каде се протега Македонија. Actually, the battle was not so much about the population, but mostly about the lands, because even after annexing Thessaly, and even after the unsuccessful Greek-Turkish war of 1897, Greece was lacking of, let's say, fertile lands to feed its population. So Peloponnesos is not a very fertile place. Continental Greece, central Greece is full of mountains. So Macedonia was also in the epicenter because of its fertile lands and its possibilities that were opening for the new Greek state to expand its territories and expand also the lands that would be used for, you know, feeding its population. In one of the first, let's say, open speeches about the Macedonian struggle, the Makedoniko Agona, a journalist that founded the Greek Macedonian Committee in Athens, Kalapothakis, said very clearly that, you know, the main goal for us is to expand to the north, and you may have no doubt that if we manage to do so, we will make everybody Greek until the Serbian border. If we do not manage to do that, the Bulgarians will make everybody Bulgarian until the Greek border in Thessaly. So it was mostly a struggle about lands that would, let's say, secure a more prosperous future for the state rather than people. Значи, она нејзината граница, протегање на таа граница на Голема Грција би требало да почнува од Драч на запад до Сер на исток, значи, северно од Битола, Струмица, значи денешна Република Македонија, 20 километри од денешна Република Македонија, при што населението го прогласува во тој дел на Македонија за најголем, македонското население за најголем број грчко, а останатото што она го декларира како бугарско и српско требало да биде со тек на времето асимилирано. Значи, тие биле контурите на таа мегали идеја. Со големата источна криза од 1875 до 1881 година започнува нова етапа во развојот на македонското прашање и грчкото пропагандно влијание во Македонија. Во тие бурни години, во кои се одлучувало за судбината на Отоманската империја на Балканот, македонците се надевале дека конечно и тие ќе добијат слобода како и другите балкански народи. Разловечкото востание од 1876 година и Кресненското востание од 1878 година сериозно ги загрижиле грчките пропагандни институции во Македонија, кои се обидувале да ги убедат големите сили во постоење на компактно грчко население во Македонија. Од друга страна, во истиот период била создадена бугарската држава, која веднаш ги презентирала своите аспирации кон Македонија. Во 1870 година во Цариград била формирана Бугарската екзархија, како национална црква на бугарската држава, активно ангажирана во реализирањето на големодржавните аспирации кон Македонија. Грција во новата држава препознала опасен противник што може да ги попречи нејзините планови. Нивниот натпревар од Македонија се префрлил и во Европа, сѐ со цел да ги докажат правата врз територијата и населението, што ги сметале за свои. Според сликовитиот приказ на грчкиот историчар Николаос Влахос, во Атина се планирала Грција до Црно море, во Софија, Бугарија до Олимп, во Белград, Србија до Егејско море, а во Букурешт, Романија до Пинд. Значи, пропагандите се продолжена рака на политиката. Она што се креира од државите. Меѓутоа, пропагандите се оние, нели, кои што опстојуваат на теренот и низ разни форми настојуваат да придобијат што повеќе приврзаници. Тоа е преку градење на цркви, преку градење на училишта, преку доделување на стипендии, преку врабување на наставници, нивно вработување внатре. Сето тоа, значи, се прави со цел, како што рековме, да се стекнат сѐ повеќе национални приврзаници во Македонија. Со тоа тие всушност во тоа време го гушеле секој обид на македонско национално пројавување уште во текот на 19-тиот, па и во почетокот на 20-тиот век. Значи, едноставно пропагандата си го правела своето. Благодарение на тоа што во 17-тиот, 18-тиот век грчките трговци успеале да направат добар капитал и успеале да го наметнат својот јазик во комуникацијата, во трговијата, многумина на Балканот, сметајќи дека ако го говорат грчкиот јазик, ќе бидат сметани за порамноправни луѓе на тамошните заедници, самите се декларирале како Грци, без да имаат јасна претстава што тоа значи или да имаат јасна претстава за своето потекло. Македонската национална свест почна претежно и помасовно да се развива на крајот на 19-тиот век. Со тоа помогна и разни големи Македонци во тоа време, како Гоце Делчев, како Крсте Петков Мисирков и други. И има голема и тешка задача, бидејќи претежно македонското население било неписмено и било по планините и полињата, занимавајќи се со работи за да обезбедат екзистенција. Нема толку големи можности и средства за да се развиват, да развива свест и да развиват образование. Тогаш почна повеќе да се развива македонската национална свест и тоа почна одеднаш во сите територии во денешната Грчка Македонија, каде што живееја Македонци и каде што секаде биле мнозинство. Од Костурско, Илеринско до Кајларско, Негушко, Воденско, Кукушко, да не забораваме и Серско, што во тоа време Кукушко и Серско биле, и Солунско, се подразбира, биле гнездата, да го наречам така, биле лулките на македонштината со смисла на поразвиена национална свест. Исто така да не забораваме оти во тоа време градот Воден и околијата биле индустриската територија во цела географска Македонија, со богато образовани луѓе, со фабрики, со индустриски објекти, тогаш има можност веќе да се занимават и со други работи, освен работите за екзистенцијата. Кога веќе националните идеологии се познати, се раѓа македонската идеологија, значи се раѓа и кај население во регионот, што го поврзува со местото, со минатото. Знаеме како се користат овие алатки, но факт е дека се јавуваат тие интелектуалци за тоа дојме, за тоа време, јасно и стриктно велат: „Ние сме Македонци, ние не сме ни Бугари, ни Срби, ние сме Македонци и сакаме да живееме како Македонци.“ Во 1893 година во Македонија се појавил нов субјект со автохтон карактер, кој во целост ќе ги наруши пропагандните планови на балканските држави. Со формирањето на Македонската револуционерна организација бил означен почетокот на новата, поразвиена фаза во развојот на националното конституирање на македонскиот народ. Политичката автономија на Македонија, кон која се стремела ВМРО, несомнено водела кон национално дооформување на Македонците. Согледувајќи ја опасноста од ВМРО, владеачките кругови во Бугарија и во Грција се обиделе да ја преземат, да ја дисквалификуваат или пак целосно да ја уништат оваа организација. Согласно со плановите на Мегали Идеа, се планирало анектирање на цела Македонија или на поголем нејзин дел, а доколку тоа не е можно, нејзино останување во рамките на Османлиската империја. Секој оној што би и попречил на оваа замисла, бил прогласуван за непријател на еленизмот, па така Грција ја прогласила организацијата за продолжена рака на бугарскиот двор во Македонија. Нашите луѓе морале сами да се организираат. И се разбира, нашле голема поддршка од страна на Бугарија, бидејќи Бугарија беше заинтересирана да го бугаризира македонско население. Многу е интересно едно интервју на Никола Карев, значи првиот претседател на Крушевската република, даден во еден грчки весник 1903 година, се вика весникот Акрополис. Тоа е објавено од грчки извори, кои го прашуваат тој што го интервјуира го прашува: „А што сте вие?“ Никола Карев зборува: „Македонци.“ „Па зошто тогаш соработувате со Бугарите?“ Тој кажува: „Ние сме како човек кој се наоѓа во едно море и се дави. Ако види и змија, ќе се фати за змијата. Значи, ако вие Грците ни помогнете нас, ние ќе соработуваме со вас.“ Значи, јасно е дека нашите морале сами да се самоорганизираат и да бараат помош која во овој момент или во тој момент им ја нуделе Бугарите со крајни други цели, за да ги бугаризираат. Се разбира, тука дури имало и конфликт меѓу македонски чети и бугарски чети, или тие наречени врховистички чети, кои доаѓале во Македонија и, се разбира, си ги воделе интереси на бугарската држава против тоа што било интерес на македонското население. Основањето на ВМРО во 1893 година било од огромно значење за Македонците во егејскиот дел на Македонија. ВМРО како организација, покрај тоа што се борела против турската власт во Македонија, морала да води жестока борба и против навлегувањето на грчките андратски чети, кои што ја започнале таа нивна така наречена грчка македонска борба. Всушност, ВМРО како организација претставувала брана против навлегувањето на грцизмот во егејскиот дел на Македонија. И токму поради тој факт може да се констатира дека од страна на Македонците во Егејска Македонија организацијата била добро прифатена, поддржувана и имала добро разгранета мрежа во сите делови на егејскиот дел на Македонија, особено во неколку: во Костурско, Леринско, Воденско, Ениџе-Вардарско. Сите добро организирани села од страна на ВМРО воопшто не дозволиле навлегување на грчката вооружена пропаганда во овие села. Ако погледнеме сега, ако ја анализираме Македонската револуционерна организација од друг аспект, ќе видиме дека таа прогласи еден своевиден суверенитет на територијата на Македонија, дури и самата со своите активности потоа истапуваше против сите други пројави кои што доаѓаа од надвор, во смисла на уфрлени чети од Грција, од Бугарија или од Србија, обидувајќи се да ја заштити територијата на Македонија, сметајќи ја како сопствена територија. Во таа смисла, дури во Уставот од 1905 година е вградена една одредба во која што се вели дека Внатрешната македонска револуционерна организација ќе се спротистави на сите обиди за поделба на Македонија од било која држава. Ако пак го анализираме дејствувањето на оваа организација на внатрешен план, ние ќе дојдеме до многу други интересни сознанија, ќе видиме дека таа воспостави еден паралелен систем покрај османлиската власт во Македонија, со тоа што изгради сопствени вооружени чети, изгради сопствено судство, понатаму се залагаше да го контролира културниот и духовниот живот на населението. Вообичаено, во балканската историографија, па и во светската, оние што се обидуваат да ја анализираат дејноста на оваа организација, едноставно ја сведуваат сета работа на нејзината политичка борба, дури ја идентификуваат и како терористичка организација. Меѓутоа, истите не навлегле подлабоко да видат што се работи оваа организација на теренот, така што ако се анализираат конгресните документи по Илинденското востание, ќе видиме, значи, дека таа води една комплетна сметка за севкупниот јавен политички живот на населението, за економскиот живот, дури се залага за воведување на задолжително основно образование, за искоренување на некои суеверија од кај населението, за подигање на економската свест на населението, на еколошката свест, дури дотаму се оди со анализи, така што со право оваа организација некои аналитичари и во тој период, па и подоцна, ја нарекуваат држава во држава, бидејќи таа буквално ги има сите тие институции, или пак, како што некои други ја нарекува, една подземна република. Своите аспирации Грција и Бугарија набргу ги претставиле и по оружен пат. Користејќи ја македонската емиграција во Бугарија, официјална Софија го искористила формирањето на Врховниот македонски комитет, преку кој во 1895 година ја предизвикала четничката интервенција во Македонија, позната како Мелничко востание. Не задоцнило ниту Кралството Грција. Во 1894 година била создадена војната организација Етники Етерија, која во пролетта 1896 година испратила свои чети во Македонија. Истото ќе го стори во наредната, 1897 година, но и едната и другата акција завршиле неславно. Грција со Мелничкото, така нареченото Мелничко востание, ја забележала политиката на Бугарија веќе за војничко оцртување, односно преку чети испраќање оцртување на териториите кон кои аспирира. Затоа Грција истрчала да испрати свои чети во Македонија, се со цел тие чети да стигнат до оние територии кои што биле предвидени со границите на Мегали Идеја. Па така со навлегувањето на грчките вооружени чети 1896 година, стигнуваме, баш имаме чети, грчки чети, кај што стигнуваат до самото Мариово. Баш до границата кај што се предвидувало да биде границата на таа голема грчка држава. Исто така, од тие судири што ги имале, неколку од тие четници, грчки чети биле заробени од страна на османлиската власт. И кога биле судени, они самите кажувале, грчки четници, дека они не се бореле против османлиската власт. Они се бореле против бугарската пропаганда во Македонија и против македонското револуционерно движење. По поразот на грчката војска во едномесечната грчко-турска војна од 1897 година, се случила пресвртница во политиката на официјална Атина кон македонското прашање. Преземањето каква било иницијатива на османлиска територија ќе претставувало ризичен потег, па владата во Атина започнала да води претпазлива политика кон Османлиската империја, за да го одржи статус квото во регионот. Политика што националистичките кругови ја прогласиле за предавство на елинизмот и на грчките интереси во Македонија. Информациите што пристигнувале од Македонија предизвикувале вознемиреност кај радикалните елементи во Грција. Подоцнежниот андартин Наум Спанос во своите спомени го пренесува разговорот помеѓу него и еден член на ВМРО, одржан во Атина 1897 година. Капетане Наум, слободата да не ја очекуваме ниту од Грците, ниту од Бугарите. Само ние Македонците да се бориме за нашата Македонија. Ваквиот исказ го вознемирил Спанос, кој јасно заклучува: Македонците започнаа да се подготвуваат, дури и овде во Атина имаат комитет, како и во Романија, Србија и Бугарија. Ќе се подготват сите и ќе дејствуваат во Македонија. Со почетокот на 20-тиот век, грчките пропагандни органи и Цариградската патријаршија започнуваат да сваќаат што всушност се случува во Македонија. Масовно прифаќање на идеите на ВМРО од сето македонско население, па дури од страна на македонците патријаршисти, кои грчката пропаганда ги сметала за свој народ во Македонија. Националистичките кругови во Грција спасот од ова го гледале единствено во започнување отворена војна против ВМРО, односно оружен отпор против четите на македонското револуционерно движење. Најактивен во реализирањето на овој план бил костурскиот митрополит Германос Каравангелис, кој за тоа имал поткрепа од Јон Драгумис, секретар на грчкиот конзулат во Битола, како и од офицерите на распуштената Етники етерија и од неколку богати фамилии. Каравангели започнал да формира вооружени одреди од поткупено месно население, од падници од ВМРО, како и од локални разбојници. Ваквата активност првенците на ВМРО се обиделе да ја спречат со отворено обраќање до Каравангелис. Во едно писмо од 1903 година, Костурскиот комитет му се обратил со следните зборови: Гледате ли дека цела Европа е со нас, дека секој трча да помогне и секој му помага со се што може на напатениот наш македонски народ? Од далечниот Сибир и од туѓи националности се дава помош за поробениот Македонец. И од сите страни на светот се слуша повикот да и се дадат правата на Македонија. Избувнувањето на Илинденското востание на 2 август 1903 година ќе предизвика нов пресврт во политиката на грчката држава кон македонското прашање. Грција, како и другите аспиранти врз територијата на Македонија, во тие историски моменти ја констатирала силата на ВМРО, како и решеноста на македонскиот народ за создавање сопствена држава. Масовното учество на македонците патријаршисти во востанието, обединети под паролата „Македонија на Македонците“, ги демаскирало како лажни грчките тврдења за наводната грчка етничка припадност на ова население. Во писмото до Министерството за надворешни работи во Атина, грчкиот конзул од Битола, Константинос Кипреос, констатирал: „Целата земја му се приклучи на движењето. Востанатото население е убедено дека сега се бори за своето ослободување и ништо не може да ги запре нивните револуционерни убедувања. Веќе споменатиот Јон Драгумис во својот дневник забележал: „Поголем дел од македонците ќе се крене на востание. Што ги интересира нив елинизмот? Тие ниту Бугарија ја сакаат, ниту Грција. Тие ја бараат својата слобода. Таа ги привлече и ги фанатизира.“ Во своето писмо до Павлос Мелас, идниот водач на андартите во Македонија, Драгумис ќе напише: „Четите на комитетот се навлезени насекаде и не мислат да ги послушаат Русите и големите сили што ги советуваат за мир. Дури сега работат поенергично од порано. Тие не сакаат да ја направат Македонија бугарска, туку сакаат автономна држава, Македонија на македонците.“ Избумнувањето на Илинденското востание на 2 август 1903 година ќе предизвика и тогашен и понатамошен радикален пресврт на грчката политика кон македонското прашање. Како што рековме, сплотувањето на македонско население и силата на Македонската револуционерна организација најдобро било констатирана за време на ова Илинденско востание. Грција и грчките владеачки кругови во тој период ја фатил еден вид на паника во тоа време. Се реагирало многу панично, бидејќи со самото востание се видело дека она само прогласено население од нивна страна, македонско патриаршиско население, кое било прогласено за грчко, а со самото негово учество во востанието, они де факто останале без свој народ во Македонија, мнозински. Бидејќи македонците патриаршисти биле през основа на нивната религиозна, црковна припадност биле прогласени за Грци, а со нивното учество во Илинденското востание под програмата и платформата Македонија и македонците за создавање една независна држава, они суштина се видело дека не припаѓаат на грчка идеја. Тука е малце познато дека дури Илинденското востание имало многу поширок одглас и резултат во Егејска Македонија, отколку во Крушево. Во Крушево, да, имаме република, условно и Крушевска република, меѓутоа во Егејска Македонија имаме многу поголема ослободена територија. Таму две градчина, Највеска и Клисура, беа ослободени и имаше навистина голем број на борци. Меѓутоа, ние имаме и многу настани тука и во текот на 1903, многу популарни војводи од овој регион на Македонија, како што е Апостол Петков, познат како Ениџе Вардарско сонце, човек кој што и во поилинденскиот период многу пати, многу често доаѓал во конфликт со уфрлените андартски чети, кои што доаѓале директно од Грција, а во меѓувреме врбувале и дел од домашното патриаршиско население. Приказните за него на чудесен начин ни се опишани дури и од еден странски трагач по возбудливи приказни, тој е американскиот новинар и публицист Алберт Сониксен, и опишал во една книга, тој намерно дошол да истражува и да преживува со македонските чети, да го види што е тоа што бараат тие луѓе. Понатаму, од овој регион имаме уште многу, значи, други личности. Да речеме, во Воден имаме многу силно движење, каде што раководи во почетниот период таму со Македонската револуционерна организација, раководи Кирил Прличев, тој е син на Григор Прличев. Потоа го имаме Аргир Манасиев, го имаме Иван Карасулијата, значи имаме една плејада на личности кои што оставиле трага со својата активност таму и оставиле белег и во колективната свест на македонскиот народ. Потоа, ако отидеме во поназапад уште, во Костурско и во Леринско, дејноста на Васил Чикаларов и Пандо Кљашев, кои што во текот на 903 година со здружените костурски и лерински чети успеа да ги ослободат градчињата Клисура и Невеска, значи тие во текот на востанието беа ослободени. Значи, гледано од тој аспект, тој е интегрален дел на Македонија и тој е апсолутно вклучен во програмата на Македонската револуционерна организација. Анализирајќи ја новонастанатата ситуација, политичкиот врв во Грција одлучил дека е потребно итно дејствување, кое би ги чувало нивните интереси во Македонија. Една опција била присвојување на востанието и негово прикажување како грчко. Втората опција била неутралност, со која ризикувале губење на своето влијание меѓу патриаршиското население. А третата опција била неприфаќање на востанието и борба против него. последната опција преовладеала. Најлесен начин на спротивставување на востаниците била соработката меѓу грчките пропагандни институции и локалната османлиска власт во Македонија. Во текот на востанието, грчките конзуларни и црковни претставници биле во постојан контакт со властите во Битолскиот вилает, на кои им нуделе информации за случувањата на теренот. Најотворен во таа соработка бил споменатиот митрополит Каравангелис, кој на властите во Костур им предал список на членови и соработници на ВМРО. Во завршните операции за задушување на востанието зел учество лично Каравангелис, како на пример во уништувањето на негрчкото училиште во Костур. Овој чин тој ќе го спомне и во своите мемоари, велејќи: „Влегов во гимназијата и растурив сѐ пред себе. Мебелот, приборот, клупите, средствата за учење, картите, библиотеките.“ Желбата на Каравангелис да биде погубен некој од раководителите на ВМРО конечно му се исполнила со убиството на Лазар Поп Трајков. Тешко ранет во битката кај Чаништа, Мариовско, Поп Трајков се заселнил во родната костурска околија. За помош се обратил кај некогашниот пријател Коте, одметнат член на организацијата, кој веќе неколку години работел за грчката пропаганда. Наградата од 50 лири била доволен мотив за Поп Трајков да биде убиен по наредба на Коте, а неговата глава да биде испратена во Костур кај нарачателот на убиството, кој веројатно ја препратил до османлиските власти. Германос Каравангелис, костурскиот митрополит, бил еден од главните духовни водачи на грчкото андарско движење. И тука може да се каже дека турската власт не само што се држала на страна, туку понекогаш и отворено ги помагала грчките андарски чети, затоа што едноставно на неа и одговарало да се случи раскол во редовите на самото македонско население во Егејска Македонија и така да може полесно да го контролира и македонското револуционерно движење, но од друга страна можеби да го контролира и развојот на грчкото андарско движење. Во секој случај, имаме сојузништво од страна на централната отоманска власт кон грчките андарски чети. Најголемиот протагонист до Илинденското востание кој се залагал за формирање на грчки чети бил самиот Германос Каравангелис. Тој се надевал дека со формирање на местни грчки чети, тоа грчки во наводници, бидејќи не живееле во тој период, во тој дел на Македонија Грци, е со поткупување на местно македонско население или одметници од Македонската револуционерна организација ко Коте и Вангел, сѐ со цел да се предизвика од друга страна грчката влада и да претстави во Грција дека постои некаков еленизам во Македонија кој се бори за своите права и пред сѐ против Македонската револуционерна организација, да го, како да кажеме, да го мобилизира, да мобилизира грчката влада, сѐ со цел да почне и она поактивно да гледа кон тој проблем, односно кон проблемот на испраќање на грчки вооружени чети во Македонија. По несреќниот крај на востанието, биле направени анализи од најкомпетентните грчки национални фактори. Анализите покажале дека преку црквата и образованието не е можно да се асимилира македонското население, па се дошло до заклучок дека е потребно да се употребат други поефикасни средства. Новата стратегија започнала да се применува пред сѐ во самата Грција, каде што започнало регрутирање на сите оние што биле спремни да се борат за грчките позиции во Македонија. Кулминацијата била достигната со војното интервенирање на грчката држава против ВМРО, односно со периодот што во грчката историја е познат како Македонска борба и што траел од 1904 до 1908 година. Грчката македонска борба имала геноциден карактер. Неа ја водела грчката држава со грчко оружје, пари и наемници, на територија населена претежно со негрчко, македонско население. Целта на овие чети не биле местните османлиски власти, туку целта била со помош на оружјето од македонците да се создадат Грци. Зад оваа борба официјално застанал Грчкиот македонски комитет, формиран во Атина во мај 1904 година. Според неговиот устав, целта на комитетот била одбрана на еленизмот во Македонија, Тракија, Епир и Албанија, како и враќање во редовите на патриаршијата на оние села и поединци што се приклучиле кон екзархијата. Владата во Атина екипирала вооружени групи, во најголем дел составени од криќани, за набргу да ги испрати во Македонија под раководство на офицери на грчката армија. Првите чети се појавиле во летото 1904 година, на територијата од порано подготвена од страна на Каравангелис, југозападна Македонија. Овие андартски чети набргу стапуваат во отворени судири со вооружените сили на ВМРО, при што загинале цела плејада видни македонски револуционери. Една од најпознатите акции од овој тип се борбите што четата на војводата Апостол Петков Терзиев ги водела против андартските сили во Ениџе-Вардарското блато, област што претставувала значајна комитска база. Не можејќи самостојно да ја потиснат комитската чета, андартите побарале помош од османлискиот аскер, пошто четата на војводата Апостол била принудена да се повлече кон планината Пајак. Тоа е тој период од 1904 до 1908 година, кога по поразот на Македонската револуционерна организација во Илинденското востание, останува еден бришан простор, затоа што четите биле веќе заслабени, тогаш доаѓаат до навлегување на чети од Грција, кои што биле обучувани и командувани од грчки офицери, но имало и локални луѓе кои што учествувале во тие чети. Доаѓа до жестоки судири, до жестоки пресметки, до многу несакани ситуации, колежи. There were mostly people that were recruited from prisons. They were told that if they go to Macedonia, kill, burn, rape, they will be free after that, and not only free, but they will be eligible to stay in the new lands and make a family and get some land there. So they had a big motive to do so. Ако до тој период, до 903, имаме индивидуални обиди, како што биле на Каравангелис, Драгумис или Мелас, веќе грчката држава застанува на чело, на браникот на таа борба против македонската револуционерна организација, односно целокупната организација на македонската борба ја презема во свои раце, како од финансирање, како од екипирање на андартските чети, како до испраќање, односно каналите на преместување, значи целокупната македонска борба во наводници ја презема во свои раце грчката влада. The public in Athens, even today, do not have a full idea of what happened back then in Macedonia. You can imagine back then, the Greek populations in the liberated area, so-called, they had absolutely no idea. They thought that these andartes, that these bandits that were going in Macedonia, were going to liberate brother Greeks that were suffering under the Ottoman rule and under the Bulgarian, because the official terminology of the Greek state towards the Macedonians was Bulgarians, and under the Bulgarian oppression and the Bulgarian Komitet. So they thought the only thing they knew is that they had a vision that there in Macedonia, solid Greek populations were residing, were living, which was far from the truth, of course. Εμείς μέχρι το 1903 και το Ίλιντεν δεν είχαμε καθόλου ένοπλη δράση εκεί. Συνεχώς κατέφθαναν στην Αθήνα Έλληνες Μακεδόνες από πολλά χωριά, ειδικά από τη Δυτική Μακεδονία, περιοχή Φλόρινα, Πρέσπες, Καστοριά, και έλεγαν για τα βουλγαρικά εγκλήματα. Το 1903 πλέον αποφασίζεται από την ελληνική κυβέρνηση και φεύγουν ένοπλα σώματα κατά βάση στην ελληνική Μακεδονία, όχι στη σημερινή Φύρομ, γιατί εκεί υπήρχε σλαβική πλειοψηφία, το αναγνωρίζουμε αυτό. Στην ελληνική Μακεδονία, τα οποία άρχισαν να κάνουν αντίπεινα, και το λέω, ο πόλεμος είναι πόλεμος, έχει σκληρά αντίπεινα, και όπου μπαίνανε βουλγαρικά κομιτάτα και σκότωναν Έλληνες ιερείς κατά βάση ή Έλληνες δασκάλους, και εμείς μετά κάναμε το ίδιο. Το λέω με λύπη μου, αλλά ο πόλεμος είναι πόλεμος και εμείς για να σταματήσουμε τη βουλγαρική τρομοκρατία έπρεπε να κάνουμε το ίδιο πράγμα. Μπαίναμε δηλαδή σε χωριά εξαρχικά ή βουλγαρικά που τα λέμε και κάναμε αντίπεινα. Може да се каже и де факто и де јуре дека тоа е еден вид на вооружен судир помеѓу четите на ВМРО од една страна и грчките андартски чети. Долг временски период се водела таа борба. Од основањето на организацијата, но особено жестоки биле судирањата на четите на ВМРО со грчките андартски чети таму некаде по периодот на Илинденското востание. Голем број на македонски села и настрадале токму како резултат на оваа грчка, така наречена грчка македонска борба. Затоа слободно може да се констатира дека внатрешната македонска револуционерна организација одиграла историска улога против посегањето на грцизмот во егејскиот дел на Македонија. Односот на андартите кон локалното население бил понижувачки. Сметајќи ги Македонците за варвари, тие честопати ги малтретирале физички и психички, прибегнувајќи кон закани, терор и убиства. Сѐ до оној момент кога заплашените македонски селани, поединечно или групно, ќе се самопрогласеле за Грци. Најбруталниот пример за овие злосторства се случил на 13 ноември 1904 година, кога во леринското село Зеленич влегла група од 36 андарти, на чело со нивниот водач, Георгиос Катехакис Рувас. Додека во селото се одвивала свадбата на внуката на селскиот поп, тие влегле во куќата на невестата и без никакво предупредување започнале да пукаат во свадбарите. Биле убиени 11, а ранети четири луѓе. Едно уште полошо крвопролевање се одиграло на 25 март 1905 година, националниот празник на Грците, кога 200 вооружени андарти под команда на Георгиос Цонтос Вардас влегле во селото Загоричани. Зверствата траеле 3 часа, проследени со убивање, грабеж и опожарување. Тој ден биле ликвидирани 80 луѓе, биле запалени повеќе од десетина куќи и бил заклан голем број добиток. Со вакви акции била опфатена целата територија на Јужна и на Централна Македонија. Територии што според Мегали идејата биле предвидени за приклучување кон грчката држава. Но без оглед на жестокоста на грчката-македонска борба, токму од тој период постојат многу докази за посебноста на македонскиот идентитет, јазик и култура. Докази за ова има најмногу во дневниците, писмата и мемоарите на андартите. Така, на пример, во извештаите на службеникот на грчката амбасада во Цариград, Георгиос Цорбазоглу, упатени до грчката влада, тој прави јасна разлика помеѓу Врховниот македонски комитет, кој го нарекува Бугарски комитет, и ВМРО, која ја нарекува Македонски комитет. Офицерот на грчката армија, Павлос Мелас, денес прогласен за прв и најголем херој на грчката-македонска борба, во писмо испратено до неговата сопруга од костурското село Габреш, запишал: „Се искачуваме ние кон шталата и добро вечер на македонски од жените и добре дојдовте, браќа, на грчки јазик од мажите, постојано се слушаат.“ Во едно свое наредно писмо, испратено од селото Оштима, Мелас напишал: „Научив малку македонски зборови, кои им ги кажувам на жените и мајките.“ Наследникот на Мелас, Георгиос Цонтос Вардас, на 22 октомври 1906 година, ќе побара од грчката држава да му испратат некоја книга на македонски јазик. Само три дена подоцна, Вардас ќе констатира: „Се обидувам да го научам македонскиот јазик, но многу ми е тешко.“ За таа цел тој направил речник за сопствена употреба, во кој запишал голем број зборови и дијалози на грчки јазик, преведени на македонски со грчка транскрипција. Многу интересно тука, бидејќи зборувавме и за Павлос Мелас, не сакам да заборавам да го спомнам еден податок кој е многу важен историски. Тој му пишувал писма на својата сопруга и тие писма се објавени во книга во Грција. И многу интересно дека тој кажува дека кога стигнал во Македонија, луѓето таму зборувале на македонски, значи тој го нарекува јазикот македонски, бидејќи така слушнал, луѓето си го нарекуваат македонски. Дека луѓето се викаат македонци, дури научил неколку зборови како добро вечер, шо праите и сите тие работи. И знаеме тоа дека луѓето се викале македонци, кога Коте од Рулја, кој прво бил со, условно речено, со нашите луѓе, меѓутоа потоа станал гркоман и отишол на грчка страна, тој Павлос Мелас опишува еден состанок како Коте од Рулја се обрнува кон македонците, му вели: „Ние македонците, и после Илинденско востание имаме два патои за ослободување. Еден оди во Атина, еден оди кон Софија.“ Да не навлегуваме во сите тие детали и поединости, меѓутоа важно е дека имаме директно извор, грчки извор, кој кажува како се идентификувале луѓето во тоа време. Македонци. Привидниот крај на македонската борба доаѓа со почетокот на младотурската револуција. На 3 јули 1908 година, младиот офицер Ахмет Нијази Бек ги поведува своите војници во отворен бунт против султанската деспотија. Наскоро, востанието се проширува низ цела Македонија. Младотурските востаници ја заземаат Битола, а во Солун избиваат масовни демонстрации. Во војните акции учествуваат и комитите на Јане Сандански, надевајќи се на долго посакуваната еднаквост и слобода. Под притисок на ова масовно движење, султанот Абдул Хамид го обновува уставот и распишува слободни избори. До вчера закрвените народи се збратимуваат во градењето на новиот поредок. Некои од македонските револуционери формираат политички партии, а нивните членови стануваат пратеници во турскиот парламент. Андартските чети се расформираат и нивните кадри ја напуштаат Македонија, а на нивно место се отвораат грчки политички здруженија и клубови. Но ќе се покаже дека младотурците не умеа да ги спроведат ветените реформи. Ги задржале постојните феудални институции, донеле закони против вооружени чети и политички партии, ги забраниле работничките штрајкови, а на местото на стариот султан дошол неговиот наследник, Мехмед Пети. Со пропаѓањето на оваа можност за модернизација на Отоманската империја како модерна заедница на народи, наскоро ќе пропадне и самата империја. Во годините што следуваат, наместо автономија за Македонија, ќе следува нејзина трагична поделба. Со Балканските војни ќе се оствари најцрното предвидување на војводата Сандански. Тие што ќе дојдат да не ослободат, всушност доаѓаат да не поробат.